Граѓаните на Берово мрднаа со прст и активно се вклучија во работната акција со наслов „Смеј се, играј, расти“, која се однесуваше на подготовка и изработка на креативни саксии кои ќе бидат наменети за детското игралиште кое е во тековна изработка, а се наоѓа во центарот на Ромското маало. Дополнително, дел од разбудените беровчани работеа во изградба на детското игралиште, заедно и со помош на јавното комунално претпријатие „Услуга од Берово“. На самиот настан учествуваа граѓани и претставници од локалните институции. Во Берово денеска ќе работиме во подготовка и изработка на детско игралиште. Имаме поддршка и од општината, значи ќе имаме сплет на повеќе различни активности. Денешната акција ќе биде конкретно креативна работилница. Беровчани кои придонесоа кон успешност на акцијата, придружена и со музички хепенинг, покажаа дека соработката со институциите е возможна и дека со желба, ентузијазам и проактивност може да се случи промената што сакаме да ја видиме. Оваа акција беше поддржана од страна на невладината организација КАМ од Делчево во рамки на иницијативата „Мрдни со прст“, во соработка со Општина Берово и јавното комунално претпријатие „Услуга од Берово“, и има за цел да ја подигне јавната свест за различните можности кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи за придонес кон специфичните активности во рамки на заедницата во кои граѓаните можат да се вклучат индивидуално, но и колективно.